Нели, Јане спомна дека е ден, ама е вечер на афоризмот. Затоа ви се обраќам со добро вечер. За некои функционери треба дрвени фотељи. Дрво на дрво најмногу си одговара. Ковид ми направи проблем во сексот. Барам владата да ме субвенционира со разведена или вдовица од јавната администрација. Изборите се само предигра. Сексот доаѓа при составување на владата. Гаранцијата на неговата сопруга помина. Сега ја сервисира кој ќе стигне. На прославата едни викаа ура, други викаа ура, уа. Народот беше воздржан. Слободно пишувајте афоризми за политичарите. Тие не знаат да читаат помеѓу редови. Маската ги покрива устата и носот. Задникот останува во функција. Медицинските ковид извештаи се како равенка со три непознати: заразени, умрени, излечени. Политичарот кога излегува од тоалет, погледнува во ВЦ шолјата, оценува колку ја посрал работата. Лидерите собраа мнозинство, народот и натаму собира пластични шишиња. Вирусот имаше пик, сега на ред се каро, трев и херц. Во време на пандемијата не кашлајте, прднете. Можеби е мириса, ама не е заразно. На гласањето ги симнавме маските. Гаќите ќе ги симнеме на оние кои ги избравме. Партиите ги истрошија бомбите и им остана уште личното вооружување. Благодарам. Видов пензионер качен на точек. Да го видам да се качи на сопругата. Македонците наместо во Егеот, гаќите ги испраа во Охридско езеро. Дома си е дома. Џабе што имам возачка дозвола. Најчесто ме возат политичарите. Доказ за ова е и овој општински политичар кој од Струмица ме донесе до тука. За жените сум како анестезија. Не чувствуваат ништо кога водиме љубов. Со годините ми се намали амортизацијата на брачниот кревет. Ми откажа педерот. Одамна бевме запад за Бугарија, сега сме исток за Албанија. Мажот на швалерката ми понуди две опции: да ми удри ќотек или да ме зарази со ковид. Објавувам афоризми кога сите спијат. Се надевам дека ќе го разбудам народот. Се давеше во брачните води. Комшијата му дојде како појас за спасување. Сега еден актуелен во времето на правење ајвер. Црвената боја на гаќите не мора да значи дека сте социјалист. Можеби само сте јаделе ајвер. Благодарам. Ниот венерин прек. Друг го забоде знамето. Од полноглавец се станува жаба, од празноглавец може и функционер. Тие што серат на говорница не трошат тоалет хартија, тие имаат чаша вода. Побарав да ми направи фелацио. Таа ми кажа да ставам фикс на лацио. Благодарам.